Кавадарци и Советот за превентива против малолетничка деликвенција 7 дена се домакини на 10 млади од Барселона, Шпанија, кои заедно со своите двајца лидери преку Еразмус Плюс се на размена со млади од кавадарци. Гостите се запознаваат со традицијата, историјата и културата на кавадарци, а истовремено се дружат со младите од општина Кавадарци. Денеска беа во посета на општината, а во наредните денови ќе посетат и други градови во земјава. Советот за превентива против малолетничка деликвенција со организација од Шпанија, од Барселона, организираат од програмата Еразмус Плюс, организираат една размена во Кавадарци. Значи, целата размена е за активизам и волонтеризам, но моментално еве сега се дојдени уште на 5 и ќе трае до 12 декември, значи цела недела. Имаме секоја ден активности. Вчера активностите беа за запознавање, за дружење, да ја запознаат малку културата, посебно за кавадарци, бидејќи нашите млади направија и презентација и направивме едно дружење и по музеите во Кавадарци, во црквите кај нас, џамијата, сите знаменитости кои се за кавадарци. Еве денеска сме на мала посета на нашата општина, да се запознаат нашите млади со нашиот градоначалник, со активностите за млади кои ги нудели нашата општина. Во среда и петок одиме во посета малку на главниот град Скопје, во петок одиме во Охрид, малце да се запознаат и со повеќе историја од таа страна. Едноставно дружба и буквално за младите. Иначе се вклучени млади од сите средни школи. Годишната разлика буквално е од 16 до 18 години на сите млади кои се овдека во Кавадарци на размената. Нивни домаќини се ученици од нашите училишта, така? Да, нивни домаќини, тоест и организацијата СППМД е домаќин, се буквално сите активности и сите прошетки и дружби кои се прават, ги прават младите од Кавадарци за гостите да се чувствуваат малце покомфортно, да кажеме. Што е планирано, наши млади ќе одат ли на размена во други држави? Па да, дефинитивно Советот за превентива против малолетничка деликвенција никогаш не застанува на едно исто. Нон-стоп правиме проекти за нашите млади, не само, како што викаат, ајде да се прошетаме, туку да научат нешто, да споделат од нашата култура и да научат од другите култури. Младите од Шпанија разговараа со градоначалникот Митко Јанчев, кој ги запозна со личната карта на општината, а доби и прашања за политиките на општината кон младите и средствата кои се издвојуваат во буџетот за нив. Верувам дека бевме добри домаќини заедно со нашиот домаќин. Има што да се види во Кавадарци. Општина Кавадарци го практикува волонтерство. Често имаме такви програми и за волонтирање, сега преку младински, меѓутоа и преку други сектори. Поголем дел од волонтерите пројавуваат интерес и да останат како жители на општина Кавадарци. Така да дозволено е тоа. Само еден пример ќе ви кажам, имав еден волонтер од Германија, мисля че не беше? Од Германија, Петар. Наш волонтер? Ваш волонтер, кој што не знам Кавадарци колку веќе подолго време остана. Остана година и две. Да, и заедно со него направивме еден проект. Беше момчето професионален скейтер. Направивме проект за скейт парк кој што го изведивме и функционира како скейт парк во општина Кавадарци и имаме здружение за скейтисти. Да. Така да за младите се трудиме малку повише да направиме, поготово во делот на спортот и културата. Имаме повеќе спортски рекреативни центри, исто кино на отворено во cinema во градскиот парк, во населби тука туристички кои што ги имаме добри. Во делот на спортот општина Кавадарци у фаза сега на градење за затворен базен за пливање исто за најмладите. Младинскиот центар функционира одлично. Сега градиме по модерни така спортски центри, картинг центар ќе правиме, а нормално и од заедничкото волонтерство и дружба мислам дека ќе дојде повеќе идеи. Па у принцип Кавадарци е 40.000 жители, така точно да го знаете. Бројот на млади луѓе и наталитетот не е во опаѓање, него имаме некоја задржување како општина. И во моментот во основни училишта се околу 4700 дечиња. Да. 4700 дечиња во основно
и во средно се околу 1700, така? Да. Тоа е благодарение на тоа што економијата и вработеноста во Кавадација е на минимално ниво невработеноста на 4%, така да има добра економија, добро развиен град во делот на економијата и структурата на вработеност. Плюс сме лозарско-винарски регион, така да голем дел од семејства поседуваат и лозови насади и правиме најдобро вино. Имаме две стручни средни училишта, кај што имаме дуално образование и Министерството за образование од ова година практикува да имат и надомес самите средношколци за дуалното образование. Интересот е на високо ниво. Повеќе од 120 ученици веќе ги имаме во дуалното образование. Кати Моралес доаѓа од средно училиште во Барселона. Во изјава за КТВ рече дека е задоволна од пружената прилика да се запознае со нејзини врсници од Македонија, но и со градот каде предстојува. Hello, I'm Kati. We are coming from Моето име е Кати. Ние сме овде една недела и престојуваме од недела до недела. Ние имавме вчера имавме прошетка низ градот. Запознавме нови пријатели, ја видовме реката и имавме добро време. Мислам дека е важно. Денеска имаме состанок со градоначалникот, утре одиме во Скопје и ќе го посетиме езерото во Охрид.